Следејќи ги современите трендови во кои технологијата е се присутна во животот на речиси секој поединец, Министерството за труд и социјална политика креираше мобилна апликација Биди безбедна, наменета за жртви и потенцијални жртви на насилство. Сите загрозени девојки, жени, деца, па и мажи, кои користат така наречени паметни телефони, апликацијата може да ја симнат и инсталираат и со тоа да ја добијат помошта и поддршката која им е неопходна. Жртвите на насилство со апликацијата добиваат можност да стапат во контакт со надлежните органи, бидејќи насилството не е приватна работа и ги засега сите. Една од уникатните опции кои ги нуди оваа апликација е можноста за избор на броеви за поддршка од својот именик, член од семејството, личност од некоја институција, невладина организација или било која друга личност на која и веруваат, а која потенцијалната жртва на насилство смета дека во критичен момент може да ѝ биде од помош и да ѝ даде поддршка. Апликацијата има исто така и едукативни и информативни содржини, вклучувајќи информации за правата на жртвите, нивни лични сведоштва и цел протокол за соработка на надлежните институции и издруженија за заштита и спречување на семејното насилство. Социјалдемократскиот сојуз е партија која го препознава насилството како најголема закона за безбедноста, здравјето и животот на девојчињата и жените. Се преземаат чекори во континуитет за намалување на бројот на жртви, како и за зголемување на поддршката за нив. Министерството за труд и социјална политика, согласно новиот закон, носи и програма за реинтеграција, која вклучува модели за привремено домување, психичко советување со менторство, различни видови на финансиска помош, можности за образование и обуки во различни области, како и мерки за вработување утврдени со закон. Одговорно се создаваат предуслови за намалување на бројот на жртви, но сепак, успехот во оваа борба зависи најмногу од смелоста, храброста и решителноста на потенцијалните жртви на насилство, нивната соработка со органите за заштита и нивната подготвеност да проговорат за пеклото што го преживуваат.